45-годишниот Џеват Красниќи од Тетово, кој наместо матичен има евиденциски број, односно привремена лична карта, не може да го оствари правото на социјална помош. Дополнително се соочува со здравствени проблеми, па сите лекарски прегледи мора да ги плаќа приватно. Ево, три и пол години сум вака у кревет, никако помош од држава нема. Јас лична карта немам, имам тие од привремено лична карта су ми давале. Значи, со тоа лична карта не може ништо да се прави. Ни на социјална помош, ни на лекар да идеш, нигде, нигде ништо немаш право. Во општина Тетово пријавени се вкупно 33 лица кои се соочуваат со проблеми при остварување на своите права, поради тоа што не поседуваат документ за идентификација. Бројката на правно невидливи лица во целата земја е околу 700. Новиот закон за евиденција на неевидентирани лица во матична книга на родени овозможува овие лица да бидат вклучени афирмативно во четири права: социјална и здравствена заштита, образование и вработување. Законот за неевидентирани лица има одредба каде што во дополнителната постапка, откако лицето ќе добие посебен извод, службеното лице е должно да превземе постапка за редовен упис. Во таа редовна постапка, ако не може да се докаже местото и времето на раѓање со постојните докази, тогаш службеникот може да користи изјава на двајца сведоци, за да може да премине во редовната книга. Со цел обука и доинформирање и на граѓаните и на институциите на локално ниво во однос на одредбите на новиот закон, Министерството за труд и социјална политика организира низа посети во општините каде се мапирани лица без документи.